Македонскиот шампион Вардар загуби на домашен терен во Скопје од Рига со резултат од 2-3 во рамки на второто квалификациско коло на Конференциската лига на УЕФА, со што Рига носи предност на реваншот во Летонија. Поразот доаѓа на денот на 79-тиот роден ден на Вардар, а за црвено-црните ова беше нов европски пораз на домашен терен, откако претходно македонскиот шампион загуби од Купс во првото квалификациско коло во Лигата на шампионите. Вардар резултатот го отвори во 28-та минута преку голот на Диего Кастанједа за водство од 1-0, но Вардаровата радост траеше кратко, откако Рига преку два брзи гола до крајот на полувремето имаше предност од 1-2, а стрелци беа Гало и Секера. Во вториот дел Вардар успеа да изравни преку Герсон Родригеш по асистенција на Закариќ во 66-та минута. Сепак летонците успеа преку Секера да постигнат гол за конечни 2-3, со што Рига ќе има предност на реваншот во Летонија, а со тоа Вардар си отежнува ситуацијата на реваншот, слично како што беше и со Купс во Финска. Сега Вардар ќе треба да се насочи на мечот со Брегалница, кој е закажан за сабота од 17 часот во рамки на првото коло од новата сезона во првата македонска фудбалска лига, а потоа в среда го очекува реваншот против Рига во Летонија.